Министерот за здравство Азир Алиу соопшти дека во моментот 240 пациенти чекаат трансплантација на бубрег, срце, црн дроб или нарожница. Со новите законски измени од 1 октомври годинава, секој полнолетен граѓанин ќе може кај својот матичен лекар да се изјасни дали сака да биде органодарител по смртта, а одлуката ќе може да ја промени во секое време. Во моментот имаме 168 пациенти кои што чекаат за бубрег, 37 пациенти кои што чекаат за срце, 12 за црн дроб и 23 за рожници. Значи, замислете овој закон и замислете за тие пациенти и тие семејства колку позитивно ќе делува и психички веќе, бидејќи имаме навистина закон кој што овозможува повеќе од колку што овозможуваше претходниот закон. Реформата има цел да ја зајакне довербата во системот и да го зголеми бројот на донори. Ние сега градиме темел на нешто што ќе биде за иднината, за целиот народ, за сите пациенти. Сега се 200 на листа, утре ќе бидат 300. Може јас ќе влезам на таа листа, може вие, може некој друг. Значи, ние сега градиме темел за да понатака биде полесно и на здравствениот систем, и на пациентите, и на органодарителите, и на семејствата. Тука, значи, многу е важно, ние им олеснуваме на семејствата да не бидат во ситуација да одлучуваат во тешки моменти и поготово што во исто семејство може да има различни ставови.